Не, ова е обична вода од чешма. Да, да знаат скопјани дека имаме најдобра вода. Пиејќи вода од чешма, градоначалникот на Скопје Орце Ѓорѓиевски ја започна пресконференцијата по неколку објави на социјалните мрежи дека водата од водоводниот систем на главниот град е загадена. Водата во Скопје е чиста за пиење, велат и од јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје. Во вчерашниот извештај од мониторингот на водата од секторот за санитарна контрола, земени се 42 примероци од мрежата за водоснабдување на градот, од кои четири од делот на бунарите Нерез и Лепенец, и тие покажале дека водата е безбедна за консумирање. Градоначалникот на Скопје Ѓорѓиевски рече дека оние кои шират дезинформации ќе бидат кривично гонети. Ова е организиран напад за ширење на хистерија кај граѓаните во градот Скопје, ширење паника, ширење страв. И ова не е наивна работа. Јас разбирам политика и во политиката е дозволено многу пати нешто што не е нормално. Но вие на ваков начин да пробувате да ширите паника, хистерија, јас нема да дозволам и затоа ќе има соодветни постапувања. Јас разговарав и со министерот за внатрешни работи, тука не треба да има ниту трошка толеранција кон никого. И ќе одам до крај за оваа работа. Затоа што, да повторам, водата од Скопски водовод, освен јас што ја пијам, ја пие и моето семејство и моето дете. Од инфективната клиника велат дека нема потврдена поврзаност дека пациентите кои моментално се хоспитализирани на Одделението за заразни болести од бактеријата Ешерихија коли се предизвикани од пиењето вода во главниот град. Директорот Фадил Цана рече дека овој број е вообичаен за овој топол период од годината. Тоа што можам ја да го кажам како директор на инфективна клиника е дека на клиниката немаме такви податоци дека причина за некое гастроинтестинално нарушување има пациенти пријавени, зашто тоа, нели, по постапка дијагностичка мора да биде ова пријавено. За сега има нормално зголемен број со оглед на горештиниве, треба да е и позголемен. Тоа е добро за нас, доти сега се справуваме, еве, и со инфекцијата со Западен Нил. Бројот е зголемен, но не е над нормалата. Во споредба со претходните години, тука е. Значи, во очекуваниот раст. И Агенцијата за храна и ветеринарство ги демантира информациите во јавноста дека водата од системот за водоснабдување на Скопје е небезбедна за пиење поради наводното присуство на бактеријата Ешерихија коли. Според нив, примероците се тестираат со физичко-хемиски и микробиолошки анализи во акредитирани лаборатории, во согласност со Правилникот за барањата за безбедност и квалитет на водата. АХВ ги повикува граѓаните да не се плашат, бидејќи водата во водоводот на главниот град е безбедна за пиење.